Почитувани, денес сме тука да го прашаме Зоран Заев дали знае каде се наоѓа градот Кичево. Исто така, сакаме ова прашање да го поставиме и на идниот заменик министер за надворешни работи, господјата Точи. Еве, доколку и двајцата не знаат, ние младите од УМС на ВМРО-ДПМНЕ на оваа карта ќе им ги покажеме границите на Република Македонија. Градовите Кичево, Дебар, Гостивар, Тетово, но и другите општини кои што се гледаат на оваа карта се во границите на Република Македонија и се македонски градови и села во кои живеат Македонци и Албанци, и Срби и Власи, и сите останати етнички заедници. Само да потсетиме, Арта Точи е автор на трудот „Границите како мит“, во кој пишува околу конференцијата во Лондон одржана 1913 година, каде е донесена одлука за формирање на Албанското кралство. Според неа, делови од Албанија не биле вградени во нејзините административни граници. Во трудот Точи нагласува дека на Балканот границите имале поинакво значење и димензии и додава дека во тие околности границите биле линија на оттуѓување на еден јазик и еден народ, со кои се создале приказни со многу болка и одделеност. Предлогот на Зоран Заев, Арта Точи да стане заменик министер за надворешни работи е уште едно катастрофално кадровско решение и потценување на сопствените граѓани. Благодарам.